на Усаид во Северна Македонија, господин Ерик Јановски, почитуван градоначалник на град Скопје, господин Петре Шилегов, почитувани представници на МЦГО на Усаид, на градот Скопје, драги и ценети ученици, наставници, родители, директори на училиштата, тдашуре траспектуван мсим данас, дрејторте школаве, мирдитата джилве, добар ден на сите. Става чест и задоволство денеска да бидам на овој настан каде со конкретни чекори нели даваме наш придонес во зајакнување на меѓуетничката толеранција, меѓуетничка интеграција и во областа на образованието. Секако дека ова е еден наш голем приоритет кој е предвиден и во новиот закон за основно образование. И тоа сме имале силна дискусија, жива дебата и во рамки на јавната дискусија која што ја имавме во просториите на Собранието на Република Северна Македонија, зошто треба да се подржи ова законско решение. Ако не сгрешам, Лејла, тоа беше членот 46 од Законот за основно образование, каде што потикнуваме соработка помеѓу учениците со заеднички проекти за учениците со различен етнички бекграунд, но кој се дел од нашето заедничко општество. Јас мислам дека ова е заеднички успех во унапредување на меѓуетничката интеграција во рамки на нашиот национален образовен систем. Позитивните резултати нека бидат плод на овој процес и во периодот што следи. При креирањето на образовните политики и практики неретко се соочуваме со ситуации во кои што треба да се донесат храбри, но вистински одлуки. Токму таква беше и ова одлука, односно активност за одржување на заеднички часови во редовната настава со учениците кои учат на различни наставни јазици, која што се направи внимателно и заедно со сите чинители за ефектот да биде најдобар. Знаеме дека промените не се случуваат лесно и дека за успех потребни се мотивација, упорност и истрајност. Но нашата иднина зависи од заложбата за позитивни промени кај сегашните и идните генерации. Токму затоа, инвестирањето во квалитетно образование на младите е најважната инвестиција која што можеме да ја направиме. Веќе неколку години Министерството за образование и наука логистички и финансиски ги поддржува училиштата да организираат активности кои што потикнуваат соработка меѓу младите од различни етнички заедници. Преку ваквите активности, а особено заедничките часови во редовната настава, кај учениците се губи стравот од непознатото и се намалуваат предрасудите. Тоа е основен предуслов за младите да се среќаваат почесто, да учат, да работат заедно и да креират пријателство. Он ви инга чутејте и кума ново, за декат нукаш хера е пар, че поја тем сот, кто препара јуш, па нема те парасте, ситуата, дебате, ше дискутимеш, е ке ме тан да поја парсарис. Он кам суар на тнјетен објект школор со башко мен за нас, та комунитетет Македонас. Шчиптар е Македонас на нји објект школор, на гимназен Гоце Делчев на Куманов. Што ка че на витен е пар та школимет тем. На училиште. Е дели на кто момент е че па влясим, нзан се јан тендар на објекте тен дришме. Ле фат ке цишт, нук ньо, нук и ньо баш мошатарат е ми на чутетен тем. По ньо, ветен прфајцусит нга политика, едо ато пршкак политикас, dhe kjo që ndohë me mu, ka ndohët me edhe bashkëtar tjerë, po shoktu në salë se kam bashkë moshatar të tjerë të cilat në për të njëjtën e kemi kalu, edhe me ndohë se nuk i kontribon krijimit një shëqërie ku do e njohim njëri tjetër. Unë me ndohë se ne mund të shkojmë për para, vetëm në që se e njohim mirë njëri tjetërin,
vetëm në që se shtrim dorën e bashkëpunimit ndaj njëri tjetrit, e ndihmojmë njëri tjetrin dhe kemi për synim arritjen e rezultateve të përbashkëta që do të na bënin krenar të gjithë. Rezultatet nga testimi ndërkombëtar i PISA-s dolën. Edhe ato rezultate vlejnë për të gjithë ne, qofshim shqiptar, maqedonas, turq, rom, përfaqësues të komunitetit sërb, bosnjak e kështu me radhë. Për të arritur sukses, për të dhënë kontributin ton të rëndësishëm në zhvillimin e gjithëmbarshëm shoqëror e ekonomik të vendit ton, duhet të punojmë së bashku, të mësojmë së bashku edhe të arrijmë sukseset së bashku. Mendoj se po krijojmë një atmosferë të mirë, pozitive, ku një qasje tillë promovohet, po me gjitha të kemi edhe sfida. Imam e i mnogu predizvit si pred nas. Po ne ku është i se razoqëruame, koja ne postignuame uspeh, vovoj del, ka dhe shto ke se potiknuva so rabot këta po me ju qenicite so razlicen etnički background. I predizvikot vo opština Gazibaba, i vo opština Čaška, i vo odredeni delovi, za site tije treba otvoreno da razgovarame, da diskutirame, so ladni glavi da iznaujeme najdobro to rešenje. Možeme da odime napred samo ako sorabotuvame, ako se poznavame dobro među sebe i ako vo uspehot zajednički učestvuvame. I veruvam deka poleka, no sigurno, toa ke go ostvarime zajedno. Vi blagodaram mnogo. Ju falim deriću.